Времето денеска во Македонија е променливо облачно со сончеви периоди локално, особено во западните и северозападните делови на земјава и има краткотраен дожд. Дува слаб до умерен ветер, претежно од југозападен правец, а температурата денеска во Тетово изнесуваше 19 степени. До крајот на денов ќе се задржи променливо облачно време со сончеви периоди, на места ќе биде нестабилно облачно со локален пороен дожд и грмежи, особено во западните делови на земјава. Преку денот ќе дува слаб до умерен ветер од југозападен правец, а највисоката температура денеска во земјава ќе достигне од 15 до 22 степена. Во Тетовското подрачје ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, како и со слаб до умерен југозападен ветер, но ќе има услови за краткотраен пороен дожд со можни ретки грмежи. Температурата ќе достигне до околу 21 степен. Утре ќе превладува сончево со мала до умерена облачност и потопло од денеска за 2 до 4 степени, но во попладневните часови ќе има изолирана појава на нестабилна облачност со краткотраен дожд и ретки грмежи, особено ќе има услови во северозападниот дел, ќе дува и слаб до умерен југозападен ветер, па и во Тетовското подрачје можен е краткотраен дожд и ретки грмежи и во текот на утрешниот ден, а температурата утре во Тетово се очекува да достигне до околу 22 степена. Во наредните денови ќе преовладува сончево и топло и попријатно време, температурата значително ќе порасне и ќе биде соодветна за овој период од годината, но сепак поради зголемената латентна топлина и влага во атмосферата, на одделни места можна е изолирана појава на краткотраен дожд и ретки грмежи.